To je ta borbena ekipa 2-0-1-2 Krimirad. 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 Ситно се број до премиерното издание на гостувањето на Балканската дива во срцето на градот. Шоуто кое вие го баравте. Јелена Карлеуша гостинка во Вечер со Тијана. И не само тоа. Таа се потпишува дека го обожува македонскиот јазик. Некако и секој друг, таа на свој уникатен начин. Па, јас сматам, генерално нама у Србији, у Београду поготово, македонски јазик, начин на кој ви говорите, ми е јако интересант. I mislim da je to stvarno seksi. Što mi Jelena Karleuša rekla, malo si sklonio mikrofonat i... E, ali moram da priznam, makedonski je tako seksi kad se priča, ajde pričaš malo. Pa... Nemoj, bolje da se ne napali, žena. Što sakaš? Što sakaš? Da ti ne kažu što sakaš. Ali nismo još sreli pevača iz Makedonije, stvarno je retko bilo. A da nije imao veliku emociju i veliko srce kad je pevao, pa makar i loše, ali sa emocijom. Многумина лудуваат по неа, но се бројат и такви кои не може да ја поднесат. Могу ја да те питам? Брате, Вики, звучиш као врло лош ехо из ноќне море. Ма рекла сам, рекла си лаве. Исправи се, извини се одмах, на коленима се извини одмах, да се ја сад не би озбилна на љубов. Поштојам твоје мишење. Кажто мислим да си ти супер певачица, али ти си по неке мојим параметрима јанка се. Дали на вистина тоа е сериелно или е дело чоу? Pa tamo je sve show, mislim, tamo je, ili show, kako vi kažete, show, show, dobro, show, pa mislim, sve je to show, ali sa druge strane, da nismo iskreni u svojim emocijama, to ne bi bilo tako gledano. Меѓутоа, нема да те нервира Тијана, она која што имаме можност сега, ети да бидеш дел од незината емисија Вечер со Тијана и моментално потуваме кон 1.9. Како ќе ја опишеш Тијана во три зборови или ако е малку, како ти би ја опишал? Па, Тијана и јас смо, знамо се стварно две деценије, 20 година се Тијана и јас знамо. Она зна, ја знам кад ја она дошла у Београд, исто се бавила прво водителским послом, па онда почела да пева, тамо барем, у Београду. И нас две смо једну моменту изгледале јако, јако слично, као сестре близнакиње. То је било у Србији, су то сви коментарисали. Она је била водителка једне продукције и емисије, Best Musica, gde sam ja snimila čitav jedan album i stalno smo se družile. Prosto smo nekako odrasle zajedno u ovom poslu i ona u Makedoniji i ja u Srbiji pravile smo karijeru. Nadam se da se nećemo ovako retko viđati u Skoplju, eto koliko sledeće godine kada krećem sa velikom koncertnom turnejom, ja se nadam da će se konačno desiti taj veliki, veliki koncert u Skoplju, mislim da to moja publika zaslužuje. Не го пропуштајте шоуто за кое сите зборуваат. Оваа сабота во 20 часот на 1 ТВ. Јелена Карлеуша во Вечер со Тијана. Ја сам болја.